колеги, претеници, вака се, да се работиме по деловникот, а не како некому текнал. Собранискиот деловник, еден ден за пратениците е устав и закон. Друг ден, со него се однесуваат не баре само парче хартија, кое секој го толкува на свој начин. По деловникот по се изгледа има рецепт како да се забрза некоја постапка, но и рецепт за тоа како да се успори истата. СДСМ во моментов во деловникот гледа излез од кризата и експресен пат до избор на председател на Собранијето, повикувајќи се на членот 78. Собранијето без претрес одлучува по секој предлог. Не може да одлучи дали ќе одлучува или не. По секој предлог се гласа за измени во редоследот на претресот. И затоа нема потреба од нервоза, која мене ми е сосема јасна. Самите сте го збибериле тоа што сега го жнеете. ВМРО-ДПМН пак истиот документ го користи, бранејќи го принципот на дебата. Два члена од деловникот, кои што очигледно колегата Спасовски не ќе да ги види. Првиот е член 80, став 2, каде што вели претресот трае додека не се исцрпи листа на пратеници кои се пријавиле за збор. Трае. Додека не се исцрпи листа на пратеници кои се јавиле за збор. И второ, а поврзано со оваа работа, член 79, став 1, кој што вели собранието не може да расправа по прашања за кои матичното работно тело и законодавно-правната комисија не зазеле став. По деловникот има уште еден член, 82, во кој стои. Собранието, претресот по секоја точка од дневниот ред може да го заврши со донесување акт, донесување заклучок или прост премин. СДСМ не го потенцирале овој факт, но опцијата наречена премин во членот 82 дополнително го отвара патот за барањето да се премине на точката за избор на председател. Сегашната дебата, но и во минатото, покажа дека се зависи од тоа кој и како го толкува деловникот. Неполни 5 години предходно улогите беа сменети. На ВМРО-ДПМН му се брзаше приносење на буџетот, а од СДСМ бараа дебата, поднесувајќи 1000 амандмани. Следеа кавги во комисиите со меѓусебни жестоки препокувања, кои имаше и други жртви покрај деловникот. Цветанка ме удри по раката, не знам како удирање. Меѓутоа, еве, ми го скршеа ноктот. Морав да го обезбедам, зашто немам ножичка да го исечам, за да не се закачам негде и да се направам некоја бере. И најчувствително место е. Деловникот и тогаш беше топовско месо за време на жестоката собраниска дебата. Ова што Социјалдемократскиот сојуз во моментов го прави е вон деловнички пуч во Република Македонија. Ова во моментов што го прави Социјалдемократскиот сојуз. Господине Ѓорчев, и ова вие што го правите нешто слично. Тензиите растеа од ден на ден, подгревајќи атмосферата до точка на вриење. Прашање е на денот кога Владко Ѓорчев ќе си ја земе и говорницата дома. Илија Димовски не баре пророчки најави што ќе се случува во наредните денови. Вие сте заборавиле како изгледа ВМРО-ДПМН кога е силно одлучна и силно посветена да спроведе одредена работа. Вие сте заборавиле што значи ВМРО-ДПМН во опозиција. Извинете, но се повеќе и се повеќе не терате да се однесуваме онака како што граѓаните бараат од нас. А се случи незапамтен преседан, исфрлање на новинари па исфрлање на пратеници, за на крајот, без дебата и без многу галама да се донесе буџетот. Се што му предходеше на црниот понеделник може да се нарече најмалку деловнички преврат. Буџетот влезе на пленарна расправа со прекршување на неколку клучни деловнички одредби, пред се без валидни записници од дебатата во комисиите. По црниот понеделник, ВМРО-ДПМН се обиде да го објасни брзањето, ставајќи го деловникот под чергиче. Мнозинството на членови ги носат одлуките. Што ако, не дај Боже, му се случи нешто физички на председателот на комисија? И си има тоа. Која ако му се случи нешто, има заменик. Ако која? Му се случи нешто на заменик, му се... Кој ги носи одлуките во комисијите? Во комисијите... И се утврдува пратеник. Во комисиите одлуките ги носи мнозинството.
Ама господине Димовски, вие предмалку рековте, да ако на некој ако му може текне да другата. Седне на спикерското место, утре може да му текне на некој друг да ми влезе дома мене или вас и да не сноси последици за тоа. Ако на некој му текне еднаш да не го почитува деловникот, може да не го почитува и утре и задут. Пет години подоцна, ВМРО-ДПМН повторно го држи деловникот во рака, но спротивно декември 2012-та, овој пат, за како што нагласуваат, одбрана на правото на дебата. Дилемата е дали е обрат на потребата да ја крена трашната кошница и да го успорат целиот процес. Нема сега ние само по еднава патека ќе одиме. Не, Собранијето оставил две патеки. Не може да ја затвориме еднава патека. Зошто? Зошто на некоја му се брза. И да се ускрати можноста да се искажат пратениците.